Бидете неселективни и не ги делите луѓето и фирмите по ништо. И бидете подеднакво сервилни кон сите. Не ги делите по етничка припадност. Помагајте и услужете ги сите со најголема можна брзина и квалитет. Не ги делите по политичка определба. Не ги делите на наши и ваши или нивни. Сите се наши. Политичката определба ќе си ја каже секој на избори. Помеѓу избори, секој треба професионално, коректно и непристрасно да ја врши својата работа без дискриминации и поделби. Нема да им помогнете на вашата партија или на партијата за која гласате, ако кон некој кој сметате дека не е нејзин поддржувач или е поддржувач на спротивниот табор, не му дадете најдобра услуга и помош. Напротив, и одмагате на таа партија. Не ги делите луѓето по верска основа, секој има право да верува во онаа религија во која сака да верува. Помагате им на луѓето од сите вери, без колебање. Не ги делите ниту по социјален статус, бидете подеднакво посветени и кога треба да му услужите на некој побогат, поимотен, и кога треба да му услужите на некој кој ќе ви се виде многу сиромашен. Не ги делите по образовна структура, и поучените и помалку учените имаат исто право на ваш коректен, професионален и чесен однос. Дури кон помалку образованите ќе ви требаат поголеми напори, за да ве разберат соодветно, за да го поучите, за да му помогнете.